Во пресрет на патрониот празник на Основното училиште Раде Кратовчан, наставниците и учениците се во полн ек за подготовка на програмата. Се подготвуваат драмски текстови, рецитали и ритмичко-музички точки, а покрај свечената програма, ученици и делегација од општината и училиштето ќе положат свежо цвеќе на спомен бистата во училишниот двор и во паркот во Кочани, информираше денеска директорот Благој Давитков. Како секоја година, така и оваа година, нашето училиште се подготвува да го одбележи патрониот празник на нашето училиште во чест на народниот херој Раде Кратовче. Традиционално на 23 март, оваа година тоа е понеделник, во утринските часови, некаде околу 10 часот, ќе положиме цвеќе пред бистата на Раде Кратовче, кој се наоѓа во дворот на нашето училиште. Потоа се упатуваме во градскиот парк, каде исто така ќе одадеме почит на Раде Кратовче и Љупчо Сантов, а додека во вечерните часови, поточно во 19 часот, ќе имаме свечена академија во Домот на културата Бели Мугри, каде што наши деца, ученици, веќе се подготвуваат да се представат на таа свечена академија со своји настапи, односно тука ќе се представи училишниот хор, училишниот оркестар, потоа ученици ќе прават драматизации, ќе рецитираат, ќе се представат со музички точки, ритмички точки и така натаму. На овој начин сакаме да му одадеме почит и да го чествуваме името на нашиот патрон Раде Кратовче. Исто така, планираме, ако временските услови ни дозволат, во петокот или во саботата, ќе организираме една наша делегација, составена од ученици и наставници, и ќе се упатиме во село Главовица, каде што се наоѓа споменикот на Раде Кратовче, и таму, на лице место, ќе положиме цвеќе, учениците ќе изрецитираат некои лични творби за Раде Кратовче, ќе прочитаме реферат за делото на Раде Кратовче и на тој начин целосно ќе му ја одадеме потребната почит на нашиот патрон. Покрај овие подготовки, интензивно се работи и на подготовки за учество на општински, регионални и државни натпревари. Веќе досега се одржани неколку општински натпревари. На општинскиот натпревар по математика учениците од ово училиште освоија три први места, од кои двајца ученика се со освоени 100 поени, три трети места по натпреварот по природни науки и шест пофалени по предметот биологија. Во тек се и спортските општински натпревари во фудбал.